цепелин на соларен погон ќе направи круг околу светот. Euro Airship, компанија специјализирана за проектирање, конструирање и продажба на цепелини, најави дека ќе пушти цепелин кој ќе направи пат околу светот, и тоа без пауза. Цепелинот Solar Airship One при тоа нема да произведе емисии на јаглероден диоксид, бидејќи ќе работи на соларни панели. Во текот на денот соларните панели ќе произведуваат енергија за цепелинот, а истовремено ќе се складира енергија за ноќното летање со електролиза на водата во водород. Ноќе, водородот ќе помине низ горивната келија, обезбедувајќи енергија за продолжување на летот. Со цепелинот ќе управуваат поранешниот француски астронаут и пилот на воздухопловните сили Мишел Тоњини, аеробатскиот пилот Дорин Бурнетон и авантуристот Бертранд Пикард. Тимот се подготвува за патување околу светот во 2026 година. Се очекува цепелинот да се движи со просечна брзина од 83 километри на час, а патувањето треба да трае околу 20 дена. Во текот на патувањето, цепелинот ќе се задржи околу екваторот на висина од околу 6000 метри. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of